Негде од прилика, околу 200 000 возачки дозволи ги имаме како активни во овој момент, а при тоа се со старото уставно име и согласно законска легислатива треба да се променат со новото уставно име. Е сега, Министерството за внатрешни работи во изминатиот период ги обезбеди сите потребни услови за да им овозможи на граѓаните нормален и достоинствен пристап до институцијата, да им ги овозможи образците кои што претходно ги немаше, да инсталира и стави во функција нова машина, која што машина за производство на возачки, за персонализација на возачки дозволи на лични карти, да речеме дека во најмала рака го триплира капацитетот кој што сме ги имали од претходно.